Групата ученици и професори од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, кои беа дел во посета на Италија, каде реализираа неколку активности со партнер училиштето, кои се дел од проектот „Осумте струни на нашите лакови“, се вратија со позитивни искуства за тридневната посета од изјавата на професорката Весна Серафимова. Во рамките на проектот „Осумте струни на нашите лакови“ беше реализирана уште една средба со партнер училиштата, и тоа во Република Италија, односно областа Реџио Калабрија, каде што се одржаа активности предвидени од координаторот на Италија, односно тимот на Реџио Калабрија. Значи, првиот ден имаше средба на сите тимови, односно членови на тимовите во општината, средба со градоначалникот, посета на знаменитости во Реџио Калабрија, додека наредниот ден веќе беа одржани тие презентации, односно сите видови на интелигенција, со тоа што организаторот се потруди да ги реализира на различни места во Италија. Значи, имаше реализација на интерперсонална интелигенција, просторна, лингвистичка и логичка интелигенција во градот Росарно, односно во самото училиште, а додека другите интелигенции беа презентирани во Таормина на Сицилија, поточно музичката интелигенција беше овде презентирана, потоа во Тропеа имаше активности на плажа, преку кои беше представена телесно-кинестетичката интелигенција и секако логичко-математичката интелигенција, која беше оставена, нели, за крај, и после неа секако се оствари средба на координаторите од петте земји учеснички во проектот. Учениците кои беа дел од овој проект, покрај редовните планирани активности, прошетаа низ повеќе туристички места во Италија. Имавме можност да се запознаеме со богатото културно наследство во овој дел на Италија, така што посетивме еден од најубавите амфитеатри во Таормина, потоа ги посетивме градовите Шила, Катанија, Тропеа и други места. Преку реализација на организираната гала вечер, ние се представивме со македонското народно оро и сме горди што се представивме во нашето најдобро светло. Јас сум среќна што нашето училиште беше дел од овој интернационален настан и се надевам дека и во иднина ќе продолжиме да учествуваме во вакви проекти. Инаку, проектот „Осумте струни на нашите лакови“, кој започна во септември, а се реализира со финансиска поддршка од Еразмус Плюс програмата, продолжува со своите планирани активности. Во реализацијата на овој проект се вклучени како проектни партнери средни училишта од пет европски држави: Македонија, Велика Британија, Италија, Португалија и Турција.